Сопругата и ќерката на газдата на кочанскиот клуб Пулс од вчера се во полициска станица во Скопје. Како што дознава Сител, од нив се одземени пет телефони и документација важна за истрагата. Неофицијално тие се сомничат дека ја подигнале фалсификуваната лиценца од Министерството за економија. Од МВР потврдуваат дека превземаат серија мерки, но не откриваат детали. Извршени се претреси на пет локации во Кочани и Скопје, при кои се одземени дополнителни електронски уреди и други докази за кои се издадени наредби за вештачење. Извршени се распити на лица кои би можеле да имаат определени сознанија, велат од МВР. Слично соопштение испрати и обвинителството. Во текот на денот јавното обвинителство ќе издаде наредба и до Управата за финансиска полиција за превземање определени дејства поврзани со материјалното работење на повеќе правни субјекти, осомничените и други лица, се вели во нивното соопштение. Како што дознава Сител, полицијата од утрово врши претреси во друг објект сопственост на газдата на клубот Пулс, а се врши претрес и во просториите на Државниот пазарен инспекторат во Кочани. За пожарот во Пулс официјално досега 34 лица се во притвор. Александар Спасовски, Сител телевизија.